Шумскиот пожар кај Радовиш ставен под целосна контрола. Иако има само спорадични пламени, пожарот не може да се шири и да зафати нови површини. Критично беше вчера, кога огнот во близина на селото Штурово над Радовиш на планината Плачковица се закануваше да ги зафати близките куќи и викендици. Од друга страна, се уште гори во близина на Штипските села Драгоево и Селце. Поради екстремно непристапниот терен, на денешниот координативен состанок на кризниот штаб се донесе одлука да се бара и помош од воздух. Во моментот гори местноста Штракалево кај полигонот Пенуш. Дополнителен проблем е неиспуканата муниција, која синоќа се активирала, поради што противпожарните екипи биле повлечени од теренот. Потребно е делување од воздух, подршка од воздух, за да се изгаснат и локализираат овие огнени стихи, но она која што ние го имавме и го имаме како план е да се насочи и да се контролира огнот и пожарот кој што на овие локации веќе неколку денови е активен. Бидејќи на војниот полигон, значи имаме ризично е задействување, имаме неиспукана муниција, само е следиме состојбата и чекаме од воздух поддршка. Високите температури и правецот на ветрот се добар сојузник на огнената стихија која бесне е потешко пристапниот терен. Изутрината екипата на Алфа ги посети овие две села во подношјето на планината Серта. Огнот не се гледа со голо око, но длабоко во ридовите се забележува густиот чад, кој се е страв меѓу местното население. Па како да се плашеме, ако дојде, да речемо, западо, северо, да речеме, ќе изгоре и селото? Па чим дуна ветро и сонцето огрејат, пат ќе се подпадам, се бале пат сигуре се горе. Има доста полиција, има војска доставено и го држат под добар, цели под контрол. Сега моментално е мирно, ама што да кажеме, тоа што изгоре цели орит. Штипскиот градоначалник денес купати апел до сите граѓани, доколку можат и се чувствуваат подготвени, доброволно да се вклучат во борбата со огнената стихија.